Димитър Лилотенски, ръководител на службата за студентски прашања. Разговараме на последниот ден од првиот описан рок на угледа. Како се бројките, докаде ситуацијата? Да, значи, од предходните три дена, значи, од првиот описан рок, имаме поднесени пријави од околу 1350. Денес е последниот ден, така да ги советуваме кандидатите да побрза, значи, каде што, на оние програми каде што се уште има места. И воедно, еве, да се извинам на неколку кандидати, но и не е лошо тоа да го напоменеме, кои што ги вративме поради донесување на копии од документи, значи ги замолувам да донесуваат исклучиво оригинални документи за конкурирање. Кој беше најголемиот предизвик, најголемиот проблем со кој што се соочија кандидатите кои што доаѓаа? Па немаше некој посебен проблем, значи организацијата течеше одлично, немаше гужви, на време се обработени сите апликации, така да нема никој проблем. Може да се направи една споредба, да речем, со минатата година во однос на бројките? Да, значи оваа година имаме повеќе кандидати, некаде за околу 300 кандидати, повеќе него лани. Немаше никаков проблем, значи ги донесува и тие на време ги донесува, значи имаше сосема некои мали ситни работи кои што беа решени за кратко време. Нормално, кои се факултетите кои што има најголем интерес ова? Најголем интерес како секогаш има, значи факултетот за медицински науки, но мило ни е што оваа година повторно има исто така интерес и за правниот, значи факултет, за факултетот за информатика, филолошкиот факултет повторно има над 90 апликации и други. Денеска до колку часот ќе можат студентите да одат? Денеска значи до 15 часот и 30 минути може да донесат и тоа значи овие апликации кои ќе бидат донесени денес ќе бидат значи рангирани најдоцна до вечер, до 20 часот. После тоа значи следуваат објавување на преливната листа на 7 септември и доколку има некои забелешки или приговори, тие може да ги поднесат на 10 септември. Така, рангирањето може да го следат на веб страницата, меѓутоа тоа се прелиминарни резултати. Да, тоа се прелиминарни резултати, значи чисто само да видат или да се ги проверат поените од успехот од средно. Ако имат некоја забелешка, значи тоа можеме да направат на 10 септември. Имаше некои прашања и на социјалните мрежи дали оние кои што не се примени во првиот описан рок ќе можат повторно да аплицираат во вториот описан рок? Да, секако дека може, значи на сите оние програми каде што има слободни места или некои сродни студиски програми, значи може да поднесат повторна апликација. Документите им се овде, значи само ќе добијат нов евидентен лист и треба да набават нови пријавни листови кои што ги има овде во фојето на Домот на културата и нема да има некој проблем за примање. Оние кои што аплицира онлайн има неколку прашања што се однесува на тоа што треба, дали физички повторно ќе треба да бидат присутни овде на денот на описите, кои документи ќе треба да ги донесат и што значи тоа што онлайн се пријави. Да, значи онлайн апликацијата е едно олеснување за нив, значи да не се буткаат по шалтери или било што, значи од нивната лична сметка, значи може да ги наплатат уплатите од 50 денари или од 300 денари или од 500, онаму каде што се врши проверка на знаење, да ги испечатат тие пријави, значи и да дојдат овде. Секако, значи мора да дојдат лично, но барем нема да има гужва во банките или поштите. Кој е вториот описан рок? Вториот описан рок е 14 и 17 септември.